Денеска одржавме собрание на Сојузот на земјоделски здруженија, каде што донесовме некои заклучоци. Фирмите ветија дека до вчера петокот ќе го откупа се што е договорено. Моментално откупени количини се 23 милиони, а најавија дека уште 2,5 милиони ќе откупат вишок на тутун. Затоа денеска одржавме ова собрание и сакаме да ги повикаме откупувачите, да ги известиме и министерот, и нашите пресметки за останат вишок на тутун се 2 до 2,5 милиони килограми, и како што ветија откупувачите дека сака да презема 2,5 милиони килограми, што значи дека нема да остани вишок на тутун, ќе се откупи сио доколку си достојат на зборо на ветеното. Ама ветија и дека ќе поделат картонска амбалажа, затоа што луѓе има што не може да си спакува тутуно, затоа што му фалат картони. Затоа ги повикуваме и министерот, и откупувачите, да од понеделник поделат картонски кутии и тој тутун на вишок, за да се доземи барем до законскиот рок, да не останува за покасно, за да се разлекува. Уште друга работа денеска која беше на овој состанок е затоа што фирмите почна со изработка на нивните предлог договори за наредната година. Од министеро бараме и од Државниот инспекторат подхитно да се донесе одлагање на склучувањето на договори, додека сио тутун не биде откупен и додека не седниме заедно со откупувачите, Министерството, Инспекторатот, Стопанската комора, да преговараме за текстот на договорите и околу правилникот кој предлагаме да биде изменет. Во новиот правилник ние бараме за наредна година да се цени тутуно во три класи, и тоа за во првата класа да влезе и горен среден лист, или народски кажа на третата берба, до 16 сантиметри, и подбирот да влезе во трета класа. Четврта класа ние предлагаме да биде таа збирна класа, некако класа, туку збирна од сите берби, се што ќе биде оштетено, расипано, да се собира во таа четврта класа, за да немаме проблеми како оваа година, да се цени по шифри и да се измислува некои нови правилници. Затоа ценењето во три класи ќе биде нереално за сите и да нема проблеми. И уште една, во тој правилник предлагаме и одбитоко за првата класа да биде 1%, за втората 2%, за третата класа 3%. Или вкупно од сите класи да не биде поголема од 4%. Исто така, затоа не смеат да се прават договори, затоа што бараме покачување на цената по класи. И тоа за прва класа 280, за втора класа 220, за трета класа 170 денари и четвртата, она, тоа е збирната класа, да биде 90 денари. И предлагаме за сите компании кои в година ќе вршат откуп да имаат исти цени, за да немаме проблеми како оваа година, да имаме различни, па да на едно место се носат четвртите класи, на друго место да се носат првите класи и да настани ваква мешаница. Имаме уште еден предлог, ќе бидат известени во понеделник министерот за земјоделие, директорот на Државниот инспекторат за земјоделие, Стопанската комора и фирмите, и ќе повикуваме тутунопроизводители на најавна дебата на 28.2. оваа година. Ќе обезбедиме сала овде во Прилеп да дојдат на најавна трибина од купувачите со министерството, со ние како сојуз и тутунопроизводители, да сите овие измени, правилници и договарање, да седниме, да се договориме и после тоа да почне да се склучуваат за наредната реколта договорите. До тогаш нема да дозволиме да се склучи ниту еден договор. Текот на откупот помина многу лошо, се уште е текот на откупот, со тоа што се воведени шифри при откупот. Тоа за прв пат ова година се воведува и го оттежнува текот на откупот. Крајот е полош затоа што откупните предпријатија го зедоја најубавиот тутун, горните берби, а долните берби ги враќат. Со цел дека наводно шифрите се исполнети. Прв пат ова година е случај за долните берби да се исполнат шифрите и да не го зема да го вратат тутунот. Со подпишувањето на договорите, фирмите се обврзани тутунот да го земат по било која класа.
Значи, обврска му е на фирмите тутуно да го земат. Па макар и по четврта класа и доколку има оштетување или други примеси, да има и одбиток, поголем одбиток да има. Откупот на тутун во Радовишкиот регион се одвива отежнато. Наша проценка е дека на терен има уште 500 до 600 тони тутун. Луѓето се многу заинтересирани да го продадат тутунот. Имаме сега проблем се јавува и со амбалаж картонски. Да се надеваме дека откупните фирми ќе се држат до ветувањето и ќе го земат сетиот вишок во Радовишкиот регион. Во Долненска општина има уште 1,5 милиона кила, а 50% е со договор. Сега ние во Долненска општина амбалаж доволно немаме. Во Долненска општина договарачите што го имаат тутурот со договор го носи, само го му земаат врв и подврв. Другото сето го враќа назад. А тутун ја давам гаранција дека нема вишак. Договореното 23 милиона и 200. Тутун има целосно со 10% 24 милиона. А тутун во Долненска општина 50% е со договор на откупен. Фирмите откупуваат вишак, али договорето го има оставено. Заради ако му го зема тоа што му е договорено, треба да го земи од прва рака по до врв. А сега само врвот му го зема. И ми е жал, барам директно од директор на инспекторатот да пушти 20 инспектори и од сите одржење заеднички да си шатаме во секој пункт на Долненска општина да гледаме што се случува. Жалосно, луѓето ќе нема леб да јадат.